Со нас е приватна снајперистка во Министерството за внатрешни работи. Може ли да ни објасните што значи да се биде жена снајперист и како стигнавте до овде? Чувството не може да се опише со зборови. Не е доволно само желбата да се има, треба да се сака работата пред се. Ме исполнува тоа што сум по специјалност снајперист. Не секој еден може да биде. Имам голема мотивација за уште повеќе да се обучувам и усовршувам. Доаѓаме во 8 наутро, се постројуваме, одиме на спорт, на појадок, на обука и така завршува еден нормален ден. Денес е 8 март, Денот на жената. Имате ли некаква препорака до жените, бидејќи сте ретка жена која што е во машка професија? Па им препорачувам на сите девојки.